На почетокот на епидемијата од ковид-19, како сите, така и нашиот град се справуваше со нешто ново и непознато. Надлежните институции вршеа почеста и поредовна дезинфекција во однос на сегашната ситуација. Која е причината за намаленото темпо на активностите на ЈКП Дервен, одговор побаравме кај градоначалникот на општина Велес, Аце Коцевски. Сите бевме многу исплашени, не ни беше јасно што сѐ треба да се превземе. Мислевме дека тоа ќе биде краток бран, дека брзо ќе заврши и правевме и некои работи и што треба и што не треба со цел да се заштитиме. Меѓутоа, гледате што се случува, дојде и вториот бран, веројатно ќе дојде и трет бран. Ги исклучивме пунктовите, не само ние, туку и во сите градови, затоа што се докажа дека тоа непотребно што го правевме, дека не придонесува за зголемување на безбедноста на заштитата на граѓаните. Директорот на ЈКП Дервен пак Тони Јовиќ ја информираше јавноста околу перењето на јавните површини. Значи, ние континуирано переме јавните површини во градот и во населените места и тоа го вршиме спрема програмата со соработка со општина Велес. Значи, тоа се, овие активности се вршат во ноќните часови, значи, кога переме тогаш и вршиме до ден денеска, од која почната епидемијата, со, значи, хлорен раствор кој што ја врши дезинфекцијата.